Македонија го одбележа Светскиот ден за безбедност и здравје при работа, но суровата реалност на работниците не им остави простор за празнување. Во реалноста надвладеа црниот биланс на загинати и повредени на работните места и празните ветувања. Секоја година и натаму гинат десетици работници, а за загубените животи досега никој не понел одговорност. Таа секогаш се префрла на невнимателноста на работниците. Но работници заеден сведочат дека надвор од судските лавиринти реалноста е сосема поинаква. Работат без речиси никаква заштита. Предвидените заштитни капи и сигурностни јажиња остануваат само на хартија. За работниците не важат ниту вонредните временски состојби. На скеле, на големи височини се работи и на сонце и на поројни дождови. Не се почитува предвиденото работно време, па кројачки остануваат и по 12 часови на машинските строеви, а само бајка останува и законот за минимална плата. Иако човечкиот живот нема цена, работничкиот живот е поевтин од било кога. Според податоците на Македонското здружение за заштита при работа, само минатата година 44 луѓе загинаа на своето работно место. Ова се само некои од несрекните случаи кои потресле Македонија само во последните 2 години. Загина работник на градилиштето на новиот музеј на ВМРО. Работникот паднал од скеле кое се наоѓало на височина од 10 метри. Паднал на лицето и починал на место. Млад 26 годишен работник загина во Расинската фабрика за производство на блокови. Починал од повреди што му ги нанела машината за пренос на тули која ја поправал, а која во еден момент проработала. Младо момче од 20 години загина на објект на Скопско водно. Работникот копал темели за објект и во еден момент целата земја го потрупала и го загушила момчето. Работничките во текстилните предпријатија паѓаат во несвес. Лете температурите во халите во кои работат достигнуваат и до 40 степени. Вентилација нема, ниту пак халите се климатизирани. Текстилната индустрија која во Македонија вработува 35.000 луѓе, поградижништвото и транспортот е една од најризичните професии. Според статистиката, најголем дел од загинатите работници се градежници и земјоделци, а тука некаде процентуално се движат и повредите во текстилната индустрија. Во 2008 година рекордно загинале дури 62 работници. Сите овие случаи оставаат простор да се заклучи дека работниците во Македонија не се воопшто или се сосема малку заштитени. Законите за заштита од повреди се донесени, но малку или воопшто не се применуваат. Работодавците тежнеат кон брза заработка, најчесто со стара и скромна опрема се обидуваат поевтино и што е можно во помал рок да ја завршат работата. Најчесто ги скратуваат сите трошоци кои се поврзани за заштита при работа, а како последица на тоа постојано се случуваат повреди на работното место кои знаат да завршат и со смрт. Работниците најчесто пак не се едуцирани и многу малку се свесни за ризикот. Обични вработени кои во трката за гола екзистенција најмалку размислуваат за безбедноста при работа. При слаби контроли какви што функционираат во Македонија, ретко која користи онаа мала заштита која ја имаат. Од трудовиот инспекторат наместо засилени контроли, постојано повикуваат да се пријавуваат ваквите неправилности. Посочуваат дека имаат и кол центар каде секој од 8:30 до 16 часот може анонимно да пријави неправилности. Но и покрај тоа што трудовиот инспекторат тврди дека постојано е натерен и дека минатата година се извршени рекорден број на инспекции, статистиката го говори спротивното. Со инертни и троми институции и работници кои не ги познаваат своите права. Од здруженијата велат дека не се очекува подобрување на работничките права.